Почитувани сограѓани, денеска со посебна чест, задоволство, емоции, се поклонивме пред споменот и делото на Ченто, Кузман и сите други кои за својот идеал за слободна, независна и самостојна Република Македонија го дале својот живот. Востанието на 11 октомври беше против фашизмот. Тоа беше почеток на борбата за ослободување на македонскиот народ. Со оваа вооружена борба, Македонија не стана квислиншка територија, туку напротив, даде силна поддршка во победата над фашизмот. Но денес и овде сведоци сме на невидено лицемерие на луѓето од власта. Се поклонуваат, а на дело работат сѐ спротивно за она што загинале оние пред кого се поклонуваат. Склучуваат капитулантски договори за продажба на уставното име. Го распродаваат македонскиот идентитет, историја и култура. Но за среќа, граѓаните на Македонија, граѓаните на Прилеп, ја препознаа предавничката политика на Зоран Заев, Илија Јовановски, Хари Локвенец, Кети Смилевска и на 30 септември јасно и недвосмислено им кажаа не. Македонија ќе оди напред. Ќе биде модерна држава во европското семејство и НАТО, но никако понижена и обезимена. Почитувани сограѓани, ви го честитам 11 октомври, денот на востанието. Да ни е за многу години, Македонија ќе победи.